This young Pimp C, you fucking with Primo. It's going down, baby. My mic is loud and my production is tight. We run shit. I ain't playing with. Сакав вака да те начекам. Значи, седиме тука со главниот и одговорен за ова што се дешава у Крива Паланка вечер. Представи се за Бла Бла аудиториумот. Да, ме начека. Те начекав, брат. Само што се симна од сцена, RGB бенд, искуство и младост. Не, измешано. За бендот ќе збори други, ја може за фестивалот. Не, брат, ти за фестивалот и за бендот, тоа ми беше муабетот. А, така. Следен, дека има неколку луѓе, меѓу кои те вбројувам и тебе и други луѓе што ги познавам, што можат и да организираат фестивал и да се качат на сцена после да свират. Еве го Аце, исто дел од бендот, иначе од И моето интервју. Мозаик. Брат, негде у архивите, брат, ќе има документарец. Да. А и многу материјал не Дај сериозно да го повториме. Не бе, зошто, брат? Ова е Бла Бла ТВ, брат. Тоа за Бла Бла е ова. Бла Бла ТВ. Осем ти ако сакаш како организатор, така, ти те. Прво, можеш едно да направиме. Голема благодарност до Бла Бла што сте тука и присутни. Знам дека поддржувате алтернатива, дека поддржувате рок и голем поздрав и голем лајк за Бла Бла алтернативни награди втора година поред. Да сте живи и здрави, да имате и трета, и пета, и десета. Само напред. Што ти беше муабетов со името, како дојде до тоа Joy Fest, пример? Муабетот, Joy Fest, па сакаш радост, радост сакаме, да, да, во Крива Паланка и да промовираме рок, поп музика, убава, позитивна енергија. Да. Ама мислам дека е супер што кога доаѓав наваму, брат, секакви генерации има. Значи, апсолутно мислам дека цел град, пола Куманово, регионот цел е тука, од дечиња мали, од бебуши, од тодлери до основци, средношколци. Па да. Почуваат Ареа у моментов, после се Ван Гог и после диџеј Гоце Сав. Гоце Сав. Оваа година на Joy Fest, мислам дека пичвајз програма таманска на место за сите. Од сите мои слики што ги чувам, што ги редам и подредувам, само една не ми дава мира, од глава не излегува. Еден човек и една жена само, не се исплати блага светлина. Еден за друг знаат што им треба и без нив ведро зборува. Ружица од Ареа, првпат премиерно на Бла Бла ТВ, тоа е интернет медиум за алтернативна сцена, али Ареа ги поштуеме, ги ставаме од нашите. Од оваа страна, овој рокерски андерграунд евент овде у Крива Паланка, како ти се чини? А во Крива Паланка е навистина прекрасно и мене ме изненадува што еве толку е посетен овој фестивал, значи ние прв пат сме на овој фестивал и навистина ова прераснува како нешто што го одбележува градот Крива Паланка и баш ми е мило што вака пред толку луѓе ќе настапиме вечерва. Да, одлично. Кажи ми, нешто ново се спрема, правите, имаше најави. Да, имаше најави, но ние изгледа сме перфекционисти, никогаш не сме задоволни од она што го изработуваме и Се работи уште. Се Ама работи. Сигурно ќе биде јако. Мислам, вие сте еден бенд, по мене, у Македонија, кој што можеби има најмногу хитови у, така, како да кажам, не многу опсежен материјал. Па да, ние имаме шест албуми, од нив пет студиски се. И едно 100 хита, што ги знаат сите. И пази што е многу интересно за вас, што сум приметил, дека не е битна генерациската она дијапазон, знаеш, песната од пред 20 години ја пеат деца денес со 12 години. Да, да. И ја сагаат. Мои честитки, мислам, респект за тој момент што Ареа го допринел на македонската музика. Вечерва жестоко ќе биде. Енергијата уште Да, мислам, во истата е таа од почетокот. Временски интервал ќе го исфрлиме она што е најзабавно ми се чини дека го направавме, што го знаат сите. Да, што Значи, го знаат овде сите, што видовме, има и помлада публика и постара публика, цела Крива Паланка, пола Куманово и околината. Да, јас посакувам сите добро да се забавуваат, тоа Ја мислам дека ќе биде така, ќе гледаат луѓето, ќе доаѓаат секоја година. Добро вечер, значи за прв пат на Бла Бла ТВ, а и за прв пат у Крива Паланка, Ван Гог, тука сме со екипата, со бендот, како било? Ćao, pozdrav svima. Oduševljeni smo publikom, prvi put smo u Krivoj Palanci, drago nam je, eto, po ko zna koji put u Makedoniji, uvek fenomenalna publika i fenomenalno raspoloženje. Знаеш дека Joy Fest е единствен фестивал меѓу ретките што не поддржува турбо фолк. Иде строго Čuo, to sam čuo, bravo za organizaciju, to sam danas saznao, nisam znao da postoji festival, svaka čast za organizaciju i svaka čast u ideji da istrajete u tome do kraja. Како ја држите енергијата толку години, еве 30 скоро колку што сум ја, 30 години, истата енергија на сцена, мислам, салата, респект, секоја чест. Hvala puno. Како да сте прв пат, мислам, онака енергија, млада лашка до јаја. Uspravan, dostojanstveni hod i ostali smo verni toj ideji dečačkog sna od 1986. evo do 2016. 30 godina, a sledeće godine najavljujemo nultu godinu i potpuno novo muzičko iznenađenje, zaokret u karijeri i u stilu. Така, ама и сега на настапов, кад е био наступ, пуно, што знам, ја одамна не сум вас чуо, доста има неки вејв, тако кој најавува нешто ново, по електро, по... Znaš kako kažu, čovek koji se ne menja je čovek koji stagnira. Ja volim kako igraš dok pričaš i to su ti neki novi talasi na kojima se svi pomalo vozimo. Респект, значи ова беа Ван Гог, после настапот у Крива Паланка, Joy Fest, дали џојавте? Did you joy very much this fest? Džoja smo i bejaše nam božanstveno. Publika, hvala ljudi, desetka čista, poslužilo nas je vreme, odličan zvuk, divno mesto, divni domaćini. Voli vas grupa Van Gog, sledeći naš susret je u Velesu. Охо, Велес, спремајте се, браќа, идеме јако, Бла Бла ТВ, Ван Гог. Респект, момци, најјако на свет, Манда. Респект, брате. DJ Гоцо, Крива Паланка за first time. Прв пат. Премиерно. Сефта. На Joy Fest. На Joy Fest 5. Дали џојш, Гоце? Уживаш ли, брат? Како ти се гледа? Интересен момент. Да ти кажам, сега кога идам прв пат ми е онака. Хајп. Хајп. Така да. Па ќе видиме кога ќе се качам, ќе се види, ќе видиме кога ќе се качам горе. Ага, ќе прилагодиш нешто? Фанк, нешто? Рок н рол? Па не знам, може некоја гитара да пуштиме. Така? Малце гитара и после рап. Без, Ево Крива Паланка да го видиме рап металот. Видовме ги, има рапери у Крива Паланка, ги видовме прееска, така да. Ама и пола Куманово иде наваму. Ние кога доаѓавме имаше редица, онака. У Куманово си бил? Куманово е еден од најраперските градови у Македонија, така. Да. Јасно. Кажи ми нешто да најавиш има, знам многу проекти дека се у оптек, нешто вака официјално. Е, официјално од октомври тргам на турнеја со Gangster Foundation. Чекам датуми да пратат се. Ќе ни пуштиш. Ќе идеме Европа. Да се искочиме малце, абе, нашиот ВЦ. Чека да видиме само да го скокнеме визниот режим. Може ли да кажеме дека си официјално прогласен за крал од страна на Џеро и ова? Пошто е пред мене кажа, знаете ли кој е крал у Македонија, кој? Гоце Саф. Добро, види се. Знам зашто? Не разбира па сите го знаат, сите врати му се отворени, он само клима со глава. Добро, Џеро у монархија не се разбира. Ама чекај, ајде да те чепнам сега, пошто не сакаш да кажеш, а морам, нели? Кажи ми, со Мане и Џеру што спремате? Кажи им на сите на Блабла што се готви. Почнавме некој проект, имаме снимено пар ствари, имаме за цел албум нешто собрано, ама требаше да имаме спот пред два месеца, пред три, имаме готова трака, сингл, ама Џеру обврски, ја обврски, Мане обврски. Еден од овако, еден со бендови. Да, ама сите шетаме цело време навака, натака. Ама ќе биде, ама тоа ќе биде вака. Не, не. Твое мислење, проектот ќе биде супер, значи одбравме супер музика, добри идеи, све. Снимивме онаква. Што ќе иде, на даб, на реге, ќе мава или баш е рап или што ли е? Што ли е? Па не знам, да кажеме Distant Relatives, као што ја мислам дека требало да звучи, да кажам. Па би се склопиле далечни роѓаци као што сте ти, Џеру и Мане. Па е, не, зборам конкретно за нас и Демјан, албумот. Да. Значи, тој концепт поише нека хип-хоп свртан малце. Така? Не знам. Ќе видиме, ајде да не зборам пред. Ајде да не збориме. Слушај, вака кога зборевме со Sky за албуми, ене ги ни стојат два и пол, три албума. Добро, така да зашто? Мислам дека пушти бе, брат, тоа чешмата, со многу продуценти сум зборел. Па пушти ги, што? Онлајн и така све иде онлајн. Нели, ретко се еве големи бендови и јаки бендови, плоча, раперски цедиња и ово оно, али треба и доста и онлајн. Пуштете ги. Нека чуе народ. Што? Да седат, а? Треба сервер некој посебен. Треба Ција да падне прво. Треба некој не онаков про акаунт на Mixcloud, на SoundCloud, многу музики има. Па, ќе видиме, треба да се, не. Гладен е народот, нема добра музика. Со Sky зборевме, онака ќе ги пуштиме албумите сигурно. Или ќе направиме некој мешап од све тоа заедно. Да, да. Пошто ја работиме на новиот на Bad Copy, таму имам траки, све тоа. Ново се започнува, старото никако да види јавност, оно е видено и чуено у нешто, не, има многу траки што не ги слушнал никој. Така? Да. Она ја снимивте ли? Пам, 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 пуцам из пиштоља, ајмо сви сада испод стола, не? Да, мислам дека само ти и Скаја знае. Да, ма не, он рече дека ќе ја снимате и ми го испеа рефренот, еве го вика рефренот, вака ќе биде. Добро, ќе биде со турбо, со Тоа било моментот вечерта, така е, сабајле. Во тој момент фристајл ми направил. Men in Black. This young Pimp C, you fucking with Primo. It's going down, baby. My mic is loud and my production is tight.